Денес сакаме да ја информираме јавноста во врска со информацијата која е доставена до општина Струмица од страна на Министерот за финансии за видот и висината на дотациите што се трансферираат од буџетот на Република Македонија на сметка на општината. Имено, ако блок дотациите за социјална, односно детска заштита, представуваат згрижување и воспитание на децата во општинските установи за деца, тргнувајќи од официјалното известување за висината на наменската и блок дотација, грижата за најмалите во општина Струмица е доведена во прашање. Во прашање се над 1000 деца запишани во детските градинки Детска радост, како и статусот за 92 вработени во истата установа. Со години наназад, општина Струмица постојано се судира со истиот проблем, со години наназад, општина Струмица реагира и бара, меѓутоа владата и нејзините министерства остануваат глуви на реакциите и барањата од општина Струмица. За информирање на јавноста, последното писмено барање за зголемување на намалената блок дотација до Министерството за труд и социјална политика беше на крајот од ноември 2014 година, за кое што не добивме до ден денес повратен одговор. Ако во 2013 блок дотацијата изнесуваше 33 милиони 785 илјади денари, во 2014 намалување 33 588 илјади денари, во 2015 33 620, сега со ребалансот на буџетот истата се крати за 750 илјади денари, без да се има во предвид зголемениот број на деца и бројот на потребниот персонал, а најмалку да се има во предвид дека за планираното намалување треба да се информира општината чија надлежност ја има делегирано владата со закон. Намалувањето на веќе утврдени и планирани блок дотации без законска основа дополнително ги усложнува одговорите на прашањата дали владата може кога сака и во било кое време да ја доведе во прашање надлежноста на општината која им е доделена со закон. По кој критериум и по чиј предлог е извршено намалувањето на износот на блок дотациите за згрижување и воспитание на децата во општина Струмица. Ако уште на стартот во оваа година, со минималното покачување на платите во јавната администрација, наместо законските 867 илјади денари, колку што требаше да доби општина Струмица доби само 32 илјади денари. И овој пат кусок од околу 750 илјади денари, што значи децата од општина Струмица вкупно се скратени за точно 1 милион и 585 илјади денари. Дали е тоа лицето на вистинската политика на владата околу грижата на најмладите, за најмладите, или пак владата не ги исполнува своите законски обврски? Дали владата на Република Македонија покажува крајна негрижа кон децата, а од друга страна ја гледаме како троши милиони за разни споменици и тркала? Дали владата на Република Македонија директно и намерно го руши процесот на децентрализација или тоа се однесува и се случува само за општина Струмица? И за крај, бараме одговор од владата и нејзините министерства јавно да соопштат по што се разликуваат децата во општина Струмица од децата во било кој град во Република Македонија. Благодарам.